Струшки вечери на поезијата од 24 до 28 август. Добро утро. Ви благодарам за вашето присуство и интерес за настанов. Овој настан Поетско кафе со Версополис е настан во рамки на соработката со платформата Версополис. Вчерашниот настан беше читањето на двајцата Версополис поети Адам Хоровиц и Алекси Берно. Иако овој настан беше замислен да биде од понеформален карактер, одлучивме да ги искористиме предностите на конгреснава сала, можноста да имаме лайв стриминг на официјалниот YouTube канал на Струшките вечери и можноста да имаме симултан превод, така што би ве замолил сите кои што не разбирате доволно англиски да ги користите слушалиците. And I would ask our guest to use the headset for simultaneous translation. Значи, јас би ги замолил прво Адам Хоровица, потоа Алекси Берно, накратко да ни ја представат книжевната ситуација во Велика Британија и во Франција, првенствено по однос на поезијата, првенствено по однос на рецепцијата на поезијата, поддршката што поезијата добива, издавачката состојба, така што накратко едно представување на книжевната ситуација во двете земји, а потоа би се вклучиле и со прашање од публиката и со согледување од публиката. Повелете. Poetry in Britain is, it's one of those things that fluctuates. In about 30 years ago, there was a phase in the press of saying poetry is the new rock and roll, and it was quite an annoying phrase because it's becoming abundantly clear that rock and roll is the new poetry these days. Bands have to go out on tour and can only sell CDs if they're out on tour, and it is becoming much more poetry. And poetry is, some people say it's a dying art because of so much else that goes on, but it keeps on creeping up out of the cracks in the pavement, and it keeps on doing new and interesting things. Publishing is difficult. The publishing side of poetry shrinks and shrinks, and people disappear. There was a publisher called Salt who completely dropped their poetry publishing line a few years ago and have happily reinstated it. And there's a whole thing of the wrestle between money and poetry. Money tends to win, but poetry keeps on fighting back, I think, is the best way of putting it. And funding is difficult because one of the things with funding for poetry is in Britain is one is more and more expected to do something that is of social value with it. So, and this is important. This is really important. But it's more and more the funding bodies want only to have something that is of social value, that draws people in. So there's no balance between, or less balance rather, between the art for its own sake and the art for the sake of increasing people's understanding of it, and just personal involvement. And something I can't remember now who I was discussing this with yesterday. I've lost track of what I was saying. Sorry. The beer here is very good, so please forgive me being a little slow this morning. This is another common British poetry problem: beer. Where was I? Should we bring beer? No.
Best not to. Best not to. Basically, the poetry scene is flourishing in places and in Britain, and but there are exciting things being published, but it is still a constant fight against the very popular, the populists amongst poetry, and creating something stranger and richer at the edges, and both are really very valid. But it's interesting to watch that because a lot of it has retreated into in the late 50s in Britain. My father and his generation, people like Adrian Mitchell and Christopher Logue, and those kind of went out took poetry out on the road, kind of breaking it out of little university rooms and the movement, if you know the movement, the kind of the very quiet little compressed poetry of the 1950s, that they broke that out and took it on the road. And it's kind of going back to universities. It's going back in different ways. It's going back into creative writing courses. But there isn't enough pushing of the reading of poetry in Britain at the moment. It's about the writing. That's what I was trying to get to earlier. It's so much about the writing, so everyone must write, and it's a great way of keeping your body and soul and mind together. But I mean, one of the great lessons I learned just before my first book came out 12 years ago was from the British-American poet Anne Stevenson, who read my book, said she really enjoyed it, and told me to never expect a career out of poetry, Adam. That I have been coming to things like this is a joyous bonus, and that I think is the lesson to learn from the way poetry is dealt with in Britain. Expect anything. Don't expect anything, but keep writing and hope that good stuff comes. Thank you. Thanks, Adam. Yep. Okay. Thanks, Adam, for breaking the ice, and thanks to Dorje for the invitation. I think the situation in France is pretty much the same, except with a few minor differences. Poetry doesn't sell well, of course, and those poets who sell are usually dead. So, but nonetheless, in the publishing field, there's a number of presses run by very committed crazy individuals that will ruin themselves and spend whatever money they have to publish lesser-known poets like like some of us, and I'm very thankful. And a publishing house in poetry typically will live for 10 years, which is already, quite an achievement. And I think in the 80s, and well, after World War II, Adam mentioned the poets as rock stars. I think there was that dream in the wake of the Beat Generation, and poets being real celebrities. And some people hung to that dream, added to the fact that there was quite a bit of public support, state support for publishers until the last years, but especially in France. Starting in the 80s with when Jacques Lang was Minister of Culture, he pushed, there was a lot of funding which helped a lot of publishing houses in their early years and reviews. And now, of course, public spending is being cut short, and culture is the first thing that usually goes. So a lot of, presses end up penniless, and it's becoming harder to get published. Nonetheless, the reviews are pretty healthy. There's a lot of the youngsters, in their 20s, are very much involved into reviews, and that's pretty healthy. So I think it's what we're experiencing right now is a transition between. If I want to put this in big generational
stereotypes between the boomer generation, who who traveled a lot, who published a lot, and the young upstarts in their 20s that are very ambitious, and for some of them will do pretty much anything to get some attention, which sometimes goes with very outgoing performance poetry, sometimes will be, as Adam says, you could almost make a living of being a poet, but then writing poetry would be a very small part, if any part at all, of that, of that living, because you would be asked to do writing workshops, to talk in front of pupils in classes, to provide socially relevant activities, as Adam mentioned. So it's pretty much the same thing, and the actual writing and the actual work of being a poet is not considered relevant, strangely enough. It's like, oh, you're a poet, that's fascinating. Could you do this and that? Could you paint a portrait of me? Could you wash my dishes? Could you? But oh, you need time for writing. No, you can't do that. So yeah, it's a strange place, and I'm very glad of course for this invitation, and of course festivals like Struga. I was in Medellin earlier. It seems to be much more active. Poetry seems to me to have, at the moment, a much more important role to play in other countries than France at the moment. It might change. I hope it changes. It's like an underground snake that travels the planet, travels the world, and sometimes it raises its head in different places, and you can never tell. It's like it's a bit of a sleeping beauty in France now, in spite of all the efforts that are being made to keep it awake. I would tend to think it's a bit of a sleeping beauty, but that's just my opinion, and also the fact that I've left Paris a couple of years ago for several reasons, one of which being that I was a bit tired of the scene there. So, take what I'm saying with a pinch of salt. Thank you. I would ask to use your headphones because I have to say it on Macedonian. Рековте вие дека е тешко да се биде поет, меѓутоа ние сме среќни што Струшките вечери на поезијата се дел од платформата Версополис, која што ни овозможува да поканиме двајца поети од странство кои што се дел од оваа платформа, така што оваа платформа од 2014 година е една алатка за зголемување на мобилноста на поетите. Има возможно на фестивалите членки на платформата, кои што од почетните 11 сега се 30, има возможува мобилност на поетите. Ни возможува нам како фестивали да имаме средства да покриеме вашата авионска карта, да ви исплатиме хонорар од грантот на Версополис, а имаме обврска да ви издадеме буклет. Така што, како е вашето лично искуство со Версополис? Колку вие често сте канети како Версополис поети? Исто така би замолил некои од нашите номинирани Версополис поети да кажат за нивните искуства, колку номинацијата од Струшки вечери во Версополис платформата им помага да бидат учесници на фестивали. Yeah, maybe I didn't emphasize that enough, but of course, what Versopolis does is great, and I'm very grateful for this invitation. But it's I joined Versopolis. I was asked to join Versopolis in I think 2017, and this is my first invitation as part of the project. I think it's because partly of the situation with the world of French poetry, which is I won't elaborate upon that because it's that's not the point. But
there's been a lot of changes and certain projects have been delayed. So, but obviously, yeah, projects like Versopolis are amazing and very, very useful. But again, speaking of its strictly French scene, Versopolis is mostly is a European Union project. So that it's a little bit different. I can't emphasize enough how important Versopolis has been to me, and how wonderful it is to be, given that I was one of the brought in by Ledbury Poetry Festival as one of the first poets into the scheme just before Brexit happened. It has been, however much I've been teased by European poets about Brexit whilst I've been doing it, it has been essential and vitally important for my understanding of poetry. It's increased my understanding of poetry to be here and to be in Croatia and Slovakia and Geneva. And over the years, I think I've been to 6 festivals now, and it's incredibly important, and it has made everything feel that bit better when Britain has been a little pressed down. To be out and in amongst this has made a huge difference. Би замолил некој од номинираните македонски Версополис поети, ако сака да го сподели неговото искуство во однос на номинацијата од Версополис. Ивана Ивановска, може би вие бевте на фестивал годинава? Да. Мислам дека има микрофон што може да го добиете. Супер. Јас имав номинацијата од минатата година за Версополис преку Струшки вечери на поезијата, и првиот фестивал кој стигна до мене беше Леселенс во Хаусах, Германија. Се случи во јули, од 14 до 17 јули. Морам да признам дека беше едно фантастично искуство, особено како млад автор, заради тоа што третманот кој го добивате пред интернационалната сцена, преводот, буклетот кој го издаваат, меѓутоа и се друго, на вистина како некој што сега зачекорува на македонската книжевна сцена, беше од огромно значење за мене. Разговаравме многу со представниците од Версополис за тоа дека и тие самите сакаат да се развиваат, имаат многу недостатоци кои мораат да ги отворат понатаму, во смисла фестивалите мора да бидат уште подостапни и да бидат уште поотворени за канење на луѓе на фестивали. Понатаму треба да се работи на авторските резиденции, сакаат да направат поголем план во однос на тоа каде, кога и колку луѓе да се канат. Се уште не постои мрежа која Версополис ја има во однос на Writing Residence, кој би значеле многу во однос на некаква поголема популаризирање и на платформата и на поезијата во Европа. И во таа смисла јас добив огромен поттик, огромен број на контакти, но и некаква инспирација, па да речеме и надеж дека тоа што го правам тука може да добие некаков интернационален контекст и да значи нешто. Така што може да кажеме дека во сите достигнувања во последниве години Леселенс беше најубавото искуство кое ми се случило. И јас стварно се надевам дека Версополис ќе продолжи и уште повеќе ќе се отвори кон македонските поети, па и воопшто младите поети, и ќе ги поканува на овој тип на фестивали. Благодарам. Ви благодарам, Ивана. Јас можам да кажам дека на нашите редовни состаноци, како директори на фестивали кои што се делат од мрежата Версополис, го имам поставувано токму ова прашање, а тоа е, иако базата на Версополис, номинирани поети, секоја година се зголемува со нови номинирани поети, кои што во најмала рака преку грантот на Версополис добиваат можност 250 до 300 стиха од нивната поезија, нивниот избор, да биде ставен на сајтот на Версополис и видлив за потенцијалните директори на фестивали и издавачи. Фактичката бројка на номинирани поети, на вкупниот број номинирани поети, кои што циркулираат низ фестивали, низ Версополис фестивали, е сепак многу помала. Дадов неколку предлози, а тоа е практично Версополис номинацијата е некаква, да речам, златна шанса, што би требало да се искористи во почетните години. Односно, ако
Ако еден поет е веќе поканет на фестивал, тој треба да ги вложи неговите напори да се промовира до степен што нема да му биде потребна Версополис инвитација за да го поканат на други фестивали. А таа шанса да им се отстапи на останатите номинирани Версополис поети кои што се во базата. Вие спомнавте дека следно е програмот на книжевни резиденции, кој што ќе возможи подолготраен престој на поканети поети и нивно мрежување. Дали уште некој од вас сака да земе збор? Повелете Стефан микрофонот само да го добиете. Благодарам. Што се однесува во делот за резиденциите, дефинитивно можам да се согласам дека потребно, согласно моето искуство на фестивалот Found in Translation во Гданск, дека е потребно сепак според мене малку подолго да трае сето тоа, во смисла дека навистина презбиена агенда имаше целиот фестивал, иако сите апсолутно не можам да не би требало и не би било коректно доколку се фокусирам само на тој дел, затоа што фестивалот навистина нуди прекрасни можности за вмрежување и соработка, а во таа смисла и за оно што е сепак клучно за отклучувањето на така да кажеме, значи моќта на зборот, а тоа е преведувањето. Затоа што само преку преводот поезијата може да ја долови својата смисла и да ја соопшти на другите, на сите оние кои што ја восприемаат. Навистина, искуството беше исклучително. Имаше сето оно што сметам дека би требало да го има еден фестивал од такво ниво, така што без да должам премногу би посакувам на Версополис да продолжи да се шири, може би да биде дополнително поинклузивна и постојано нели да се даваат шанса на нови поетски имиња и на нови фестивали, затоа што поезијата, природата на поезијата постојано да еволуира, како и на сите други уметности. И тоа е тоа што би имал да го кажам во оваа прилика. Благодарам, Стефан. Дали некој друг бара збор? Ви благодарам. Продолжуваме со господин Гордана, да, повелете. Ова е за мене едно ново искуство, бидејќи јас си припаѓам на една генерација која што веројатно никогаш нема да влезе во Версополис, бидејќи имам 83 години. Меѓутоа сакам да зборувам за оние генерации кои што пред да се активира Версополис како една општо светска организација, едно би рекла ново племе на поети кои што треба преку Версополис да дојдат до некоја своја афирмација, и тоа навистина е нешто што мене ме одушевува, и бидејќи поезијата може да живее само ако се обновува преку нови личности, преку нови поетики. Но пред да се појави Версополис, постоеја многу фестивали низ светот и се случуваше една многу чудна состојба, би рекла аномалија, да некои поети целиот свој живот, јас имам и некои примери од наши поети, да речам, да не бидам погрешно сватена, ама тие сами себе се организираа во смисла ќе оди на еден фестивал
и во главном успева оние поети кои што и се занимава и со издаваштво. Значи, ти мене ќе ме поканиш на твојот фестивал, јас тебе ќе те поканам на мојот фестивал, ти мене ќе ми ја издадеш мојата книга, јас тебе ќе ти ја издадам, така што дојде до едно присвојување на полето на поезијата, што апсолутно беше негативно. Не само негативно за самите автори кои што учествуваа на тие фестивали, има луѓе кои што, например, во собствените земји речиси и малу ги познаваа, затоа што немаа време да бидат присутни во татковинската, да речам, литература. А ова Версополис го поздравувам затоа што навистина дава шанса на сите оние кои што ги немаат тие способности на маркетинг и издавачки куки, да можат да ја пласираат собственото творештво и собствената поезија, и ова е навистина една многу благородна идеја која што апсолутно ја поздравувам и мислам дека навистина треба да успее, но може да успее само тогаш кога ќе се појави една линија во Версополис која што ќе ги следи оние кои што претходно биле, затоа што сите имаме своја младост, но секоја младост има и своја старост. Значи ли тоа дека кога ќе ги помине годините за првичната афирмација, ќе биде напуштена таа личност, таа поезија, бидејќи ќе дојдат некои други кои што ќе ја истиснат. Така што мислам дека може би треба, ако веќе може би и се размислува на тој план, Версополис да создаде, како да речам, една состојба, една соба, во која што ќе обитуваат и сите оние кои што навлегуваат во годините на својата зрелост и во годините на својата старост, така што Версополис треба да изгради една своја литературна историја. Благодарам. Ви благодарам. По многу кратка пауза продолжуваме со поетското читање кругови. Ви благодарам.